Драги мои, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Наша сцена. Во минутите кои следат, останете на оваа фреквенција и проследете ги најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. И во ова издание на оваа емисија ќе имате можност да дознаете кој се снимаше, кој промовираше видеозапис, а ќе уживате и во добра песна. Останете со нас и не пропуштајте. Драги мои, започнуваме со емисијата Наша сцена. Во ова издание ќе уживаме најпрво во две промоции. Станува збор за Наум Петрески и неговата нова песна, која носи наслов Моето Јеловце. А веднаш после Наум ќе ја погледнеме и Елена Наумова и нејзината песна која носи наслов Сонце не ме грее. За овие песни тие снимаа видеозаписи, кои се во соработка со Ин продукција. Ние премиерно ви ги прикажуваме во продолжение. Вие не пропуштајте, останете со нас и уживајте. Ах, овој спокој нема кој, кој не би сакал со него. Ех, еден век да биде негов дом и да му пее срцето. Ах, што е слатко грозјето во тие очи небото. Ех, еден живот жи ми се, за волку радост малку е. Сонце ме грее и ми се смееш, сон попудно, срце более. Сонце ме грее, душа ми зрее, сонце што не заогња не. Šara planina, vratca krošnji razvila. Таму ми е селото, таму ми е гнездото, таму ми се мислите, таму ми се блиските. Моето Јеловце, овде ми е на срце, под гоздените ми се спомените. Моето Јеловце, овде ми е на срце, а на душава куќата таткова. Црква Свети Илија, икона до икона, манастир со конаци, граделе Македонци, чува Свети Ѓорѓија, среде наша колија. Моето Јеловце, овде ми е на срце, под гоздените ми се спомените. Моето Јеловце, овде ми е на срце, а на душава куќата таткова. Моето Јеловце, овде ми е на срце, под гоздените ми се спомените. Моето Јеловце, овде ми е на срце, а на душава куќата таткова. Изминатите денови Трио Кладенец имаше целовечерен концерт во Лешок. Нашата екипа беше присутна таму, а ние ви пренесуваме дел од концертот. Почитувани љубители на македонската етномузика, фолклор и традиција, и сите вие кои што низ годините го следите растежот на Трио Кладенец и сте сведоци на нивното сѐ позначајно и посигурно етаблирање на македонската музичка сцена. Добре дојдовте во прекрасниот манастирски комплекс Свети Атанасиј и Пресвета Богородица во селото Лешок, каде што вечерва Трио Кладенец за сите нас ќе приреди целовечерно уживање. Еден прекрасен музички концерт за паметење и за душа и срце на сите оние кои што вистински ја љубат македонската песна. Пред да стапнат на сцената, дозволете да кажеме збор-два за начинот на кој што Трио Кладенец се роди и успешно работи сите овие години. Зачетоците на вокалното трио Кладенец, како што е веќе познато, се во Културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ Теарце, каде што по иницијатива на млади лица од Теарце беше формирано истоименото здружение. Таа иницијатива, меѓу другото, беше и на членовите на Трио Кладенец, Сашо Костадиновски, Мирослав Симјановски, Бобан Трпковски и други млади луѓе кои што не се дел од триото. Тогаш вокалното трио делуваше како КУТ Кирил Пејчиновиќ во периодот од 2013 па се до мај 2018 година. И во овој период беа освоени голем број награди и признанија не само во нашава земја, туку и во странство. Ќе кажеме збор два повеќе за нив подоцна. Во горе наведениот период, денешните членови на Трио Кладенец во културно-уметничкото друштво делуваа многу значајно и имаа голем придонес за изворното пеење и народните ора од полошкиот крај и пошироко. Во периодот од 2013 до 2018, во рамки на културно-уметничкото друштво, членовите на триото делуваа како етнокореолог Сашо Костадиновски, уметнички раководител, Бобан Трпковски и Мирослав Симјановски како асистенти. Од 2018 наведените асистенти се унапредуваат како кореографи, а функцијата на уметничкиот раководител во КУТ Кирил Пејчиновиќ останува непроменета. Пеачката секција во културно-уметничкото друштво од самото основање делуваше како една од ретките која презентира традиционалната изворна песна во нејзина оригинална верзија. Како истакната секција на Здружението, по тој повод, се дојде и до идеја да се формира вокално трио од културно-уметничкото друштво. Се разбира, по иницијатива на Сашо Костадиновски, Мирослав Симјановски и Бобан Трпковски. Во мај 2018 година, во однос на именувањето на триото, беа предложени повеќе имиња, од кои членовите решија по предлог на Бобан Трпковски, триото да се вика Трио Кладенец, што во традиционалната литература претставува извор. Нешто подоцна во триото се вклучи и четвртиот член, Иван Божиновски, кој исто така дел од културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ. Се вклучи за потребите на настапот на Лешочкиот фолкфест, а воедно и за снимање на првото видео за песната „Да си вечна, земјо моја“. Вечерва тој е тука во публиката, но од оправдани причини нема да го видиме на сцената. Но сепак ќе ве замолам со еден аплауз да го поздравиме Иван Божиновски и да му заблагодариме за неговиот придонес за Трио Кладенец. И сега да се вратиме на она зошто сме вечерва тука. А тоа е долгоочекуваниот целовечерен концерт, солистички концерт на Трио Кладенец. Вечерашниов концерт е во склоп на проектот насловен „Денови на изворно пеење Кладенец“, поддржан од Министерството за култура на нашава земја. Концертот ќе се одвива во два дела. Во првиот ќе биде презентирано изворното пеење од етничкиот предел Долни Полог, насловен како гласоечко пеење, кое е под заштита на УНЕСКО како нематеријално културно наследство. А ќе се пеат изворни песни од Егејскиот, Пиринскиот крај, како и од територијата на целава земја. Гласоечкото пеење е традиционален облик на вокална музика, машко двогласно пеење од Долни Полог, карактеристично за оваа област. Ова пеење се препознава како символ на културниот идентитет на македонскиот народ од оваа област, кој токму во гласоечките песни ги вградил својата историја, митологија, традиција и култура. Песните се пеат полифониски, додека бурдонскиот глас се движи спротивно во однос на водечкиот мелодиски глас, често следен со кавал и гајда. Гласоечкото се изведува неусилено од двајца-тројца пеачи на свечености, свадби, собори, селски слави и други пригоди. Гласоечките пеачи се истакнати и талентирани поединци, кои се стекнале со знаење и техники од постарите генерации, пренесувани од колено на колено. А Трио Кладенец и неговите членови верно го негуваат овој вид на пеење. Вечерва Трио Кладенец ќе настапат во придружба на вокално-инструменталниот состав Аманет, кој што ги гледате веќе позади мене на сцената. Ве молам и нив да ги поздравиме со еден аплауз. И сега веќе можеме да му се препуштиме на ова уникатно музичко уживање, благодарение на Трио Кладенец, на нивните музички соработници и нивните гости кои што подоцна ќе ги најавиме. Уживајте. На лано ќерко мори, на лано и лелеј, ди до терај мори, волој, неј, на лано ќерко, на лано и лелеј, ди до терај мори, волој, не. Дедо терај, волој, неј, лелеј, од високе не мори плане, неј, ди до терај, волој, неј, лелеј, од високи не мори плане, не. Не смеја, мајко, да јо дам лелејта, мује Стојан мори, шеле гарајта, мује Стојан, шеле гар лелеј со шиле жиња мори плано је. Со шиле жиња плано јеј, лелеј, со десна рока мори мавно јеј, со десна рока мавно јеј, леле, со лево око мори мевно јеј. Моредва се змеја по небо се веја. Под ним тече река Румелија. Под ним тече река Румелија. Море под ним тече и река Румелија. Право тече за Солуна града. Море право тече и за Солуна града. Право тече покрај Занданете. Право тече покрај Занданете. Многу ми те фалат, Лено, да си вредно било. Многу ми те фалат, Лено, да си вредно било. Лено, Лено, кого чека Лено? Лено, рујно вино, Лено. Ќе ти купим силен фустан, само да го носиш. Ќе ти купим силен фустан, само да го носиш. Лено, Лено, кого чека Лено? Лено, рујно вино медено. Ќе ти купим парушнике да си украсено. Ќе ти купим парушнике да си украсено. Лено, Лено, кого чека Лено? Лено, рујно вино медено. Драги мои, за крај на ова издание на емисијата Наша сцена, како гостин го имаме познатиот автор и композитор Миле Барбароски. Во минутите кои следат ќе уживаме во неговото интервју. Здраво живот! Со нас е бардот на македонската новосоздадена музика. Значи, со нас е маестро Миле Барбаровски. Здраво живо! Здраво живо и добро дојдовте во нашиот крај. Така, така, добре најдов. Да ви кажам дека македонската музика, новосоздадена песна, слободно можам да кажам дека еволуира со многу брзи чекори низ музиката на маестро Миле Барбаровски. И јас лично од него што научив е, пред да се прави песна, никогаш да не се возбудува. Тој за секоја песничка, за секоја песна и колку да е мега хит голем, прво што кажува, требаше за некој фестивал да се направи песна и ние така поднаправивме една мелодичка и таа мелодичка, да не ги набројувам сите песни, ќе имате прилика на страницата да ги видите, да кажеме, најголемите евергрини, најголемите хитови. И затоа многу ми е, задоволството е мое што воопшто го познавам и што имаме една многу пријателска и повеќе годишна релација. Дали точно кажав нешто, ако згрешив? Да. Злате, ти благодарам на убавите зборови, него тега те гледам тебе, пошто ве познавам од помалечки, и како да се гледам самиот себе. Јас исто почнав од многу мали нозе и немаше друго, него радиото беше тука, нели, во собата и друго немаше телевизии уште во тој период кога јас слушав музика, така многу со тие грамофони први, трубадури, како се викаа, не знам. И фактички народната песна, македонската народна песна ми е од, не знам, од дете влеана во мене со самото слушање и дури мислам дека нема песна што не ја знам ако е пуштена на Радио Скопје во тој период. Се што било, значи, се сум впивал во себе. Така да, со времето, нели, како што растевме, подзавршивме основно, па отидов во Штип средна музичка, па дојдов во Скопје на академија и сето тоа се некако наталожи. И јас стално зборувам, ако не беше таа 85-та година, Валандовскиот фестивал, можеби, не можеби, со сигурно немаше да излезат тие песни што ги поднаправивме една екипа во тој период на млади автори, бидејќи, знаеш што, јас не влегов многу млад во компонирањето, јас имав веќе 31, 2 години така. Значи, тоа било наталожено, тоа сакам да кажам. Иначе музиката тлеела секој пат во мене, ама немало ние во тој период како да се искажеме тие млади деца, автори. И затоа, не случајно сега кога зборуваш така, јас сум задоен буквално со народната музика и сакам до крај да ја истерам. Јас може знам и друго нешто да подработувам, али знаеш како, кога веќе си во еден правец и убаво е така да размислуваш во тој правец напред, напред, напред. И така да во тој период и подизлегува, вие бевте уште помали, вие сте сега таа втора генерација, јас што зборувам, на автори плодни, музичари кои се најдоа наследници на тие, да речеме, нели, попрви композитори, пејачи што ги правеа тие песни. Така да, точно е тоа што го зборуваш и ми е многу драго што, еве, порасна и правиме некој муабет за музиката, каде што сум и јас, и ти, и ме познаваш и ти добро, а и јас те познавам и баш ми е драго што, ете, баш за се. Јас уште не сум пораснат. Ќе пораснеш, има време. Музички. А уште ова многу, многу, многу сакав и јавно и вас да ви го кажам дека иако се тие темели врз, нормално сите се темелиме врз изворната македонска музика, значи вашата музика е многу оригинална и едноставно е многу урбана. Ем е евергринска, меѓутоа многу урбана, значи во било кој објект, во било кој момент да се пушти ваша песна, ако не може да разубави за пригодата, сигурно дека нема да пречи. Тоа е една чувство за естетика, една префинетост, што сепак мислам дека нормално дека и се работи на тоа, но сепак треба да се носи во себе таа педантност. Тоа не значи и во музика, него и во движење, и како човек, значи не ми е срам заради вас, не ми е срам да кажам дека се занимавам со народна музика, дека и Миле Барбаровски се занимава, но вие сте човек што баш вистинска слика на ем народњак, ем интелектуалец, што е многу тешко да се постигне, да се задржи тоа ниво во кај нас. Многу грешат младите, мислејќи дека народната музика значеше едно време како синоним за нешто второстепено така. Сега дојде време, ти кај да одиш, што и да правиш, ти си од овде и секој пат треба да го покажеш тоа твоето, ти од кај си. Инаку никој пат кога ќе идеш во друга земја или, не знам, на друг континент, не можеш да бидеш ти тоа таму тие што се. Ние се подзанесуваме малце во тие помладите години дека можам да бидам ова, можам да... Не. Ти си тука, затоа таа есенција е овде, во овој дел на оваа земна топка во Македонија и затоа е многу вредно. Јас работев 40 години во филхармонија. Само ќе ти го кажам ова. Како што подизминуваше времето, почнавме да ставаме македонски автори во кои имаше тие, нели, непарни ритмови, седум, девет осмини. И кога ќе дојдеа диригенти, големи диригенти, обично стававме за увертири такви наши дела, од Прокопиев, од Смокварски, така. Тоа беше за нив најголемото откритие. Значи, најголемото откритие, тие не можеа да го сватат тоа на кој начин. Имаше еден диригент, вика: „Миле, јас не го разбирам ова многу, али знам да слушам.“ Затоа многу пати кога ќе доаѓаш овде, демек ти вози, јас по тебе ќе те следам, демек, во диригентска смисла, сакаше да каже дека не му лежат тие ритмови. И ние додека самите овде нешто се девалвираме, не знам што да кажам, разбираш, ја потценуваме, може, од надвор секој кој ќе дојдеше овде беа воодушевени. И на сите турнеи немаше наше дело да не го свиреме како увертира, кај што и тоа беа овации. Бевме на Сардинија, кај што имавме една од Прокопиев, стававме како за увертира таму. Такви делови. Па таму полудеа италијаните, што да ти кажам, разбираш, со тие непарни ритми и тоа беше. Само ние само не го знаевме во тој период. Затоа да не ти е срам, тоа ми беше моментот дека се занимаваш со народна музика и на еден симпозиум, еден голем музиколог рече: „Најголемиот веќе, уствари, голем композитор мора да се роди од овие поколени што сме држави, од Македонија, од Бугарија, Србија, затоа што од големите диригенти се искористија тие полки, мазурки што беа, разбираш, таму во Полска, Чешка, Русија, Германија. Од овде мора да се јави голем композитор, затоа што ова е уште неистражено поле на музиката. И овде има многу материјал.“ Среќа е права што уште не го подразбират овие поголемите држави, иначе ќе го обработат. И почнаа веќе да работат на тоа, само ние не сме свесни. Затоа, да не ти е криво воопшто што се занимаваш со ова, еден ден ти пожелувам сам, пошто знам како напредуваш, да направите уште поголеми работи од овие ние што успеавме да ги поднаправиме. Пошто времето подпоминува, нашето е толку, уште некоја година ќе подработиме и Тоа никогаш не се знае, може би уште некоја година, може би уште некоја деценија, да се надеваме. Дај Боже да ми служи мозокот, јас стално тоа го зборам, бидејќи додека е здрав човек и се надева на нешто. Искрен да бидам, ете, и јас ги почитувам и сериозната музика, меѓутоа Ние сме поминали низ тоа. Така. Али да не го заборавиме ова. Меѓутоа, за мене најсериозна музика е вашата музика. И затоа јас научив дека има други луѓе кои треба да се занимаваат со сериозната музика, а тоа не сум јас или не сме ние народњоците, а од народната музика, значи македонската народна музика, за мене сте Моцарт, Бетовен и сето тоа натака. не дека ги игнорирам. Големи имиња, добро, фала ти на комплиментите, али не омаловажувам ништо од тоа што е. Само преска рече една работа. Треба работа на сето тоа. Да не испадне дека нешто Господ ти ухнал или ти дал малку повеќе од другите. Не, Господ дава може на сите, малку на некој повеќе, али треба работа. Научив јас една работа, дека без секојдневно работење, тоа ми го кажа еден професор голем, дека мора секој ден да се работи на тоа. Бидејќи ние викам, а, готово, сега направив, сега не ми треба. Јас, од кога ќе поднаправам нешто, сега имам уште поголем предизвик. Зошто? За да не се поновиш. Кај нас има една опасна работа, кога повеќе, нели, нагло се стварат песни, тие работи, може да се поновиш, да речеме. Затоа, уште другиот ден, јас имам една навика и не ја оставам, секојдневно мора да седнам дома на пијаното, такозвано сајзер. Добро, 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 помагало. Значи, помагало, музичко точно, помагало. Затоа што морав, јас имав пијано, морав да го продадам, бидејќи во зградата на сите им пречев, тоа се пренесуваше така. И купивме синтесајзер со потенциометри, така да во секое време можам да работам. Сакав да кажам дека секојдневно музиката е таква работа. Јас зборував за, добро, и за од Господ дадените работи, меѓутоа, од самиот почеток е домашното воспитување, сепак тие работи, да, се учат, но сепак кога ќе излезете по тие училишта, сепак веќе мора да се има коренот. Точно. И зборував за тој еден цврст, сигурен темел и за едно чувство на естетика, на префинетост, што се однесува и, пак да кажам, и во одење, и во облекување, и во држење. Тоа е нешто што секогаш воодушевува. Е, сега, ја ќе ти кажам, имав среќа што мојот брат е, значи, поет. Да не речем така, надарен поет, ама многу ја сака народната песна. И така еден друг, живееме, блиски сме, разговараме, многу пати не се работи, него се прави муабет како да се направи скица или каква песна, што ни фали, што сме направиле, што не сме направиле, што е добро нешто, што би требало да поднаправиме. Така да, треба многу муабет. Сега, јас сега гледам дека ова пандемијата малку не така подзатвори, а со секое излегување, со секое наше дружење што било порано низ студијата, секој пат можело човек да најде некој што ќе кажи, како ќе кажи, па ќе ти поттикне идеја, да речеме, нешто или така. Во тој сега сме така малку подзатворени, дај Боже ова многу побрзо да помине, не знам како. Оти овој разговор баш заради тоа и го прифатив, да ти кажам дека си ти, одавна немам излезено од дома и реков, добро, со Златко ќе се видиме, инаку се слушаме, нели, по телефони со сите пријатели и дружењето е голема работа. Не мора секој пат да се прават за музика муабет, ама во некој контекст, некој пат ќе падне музиката и така се доаѓа до некој клик, моменти кај што може да сине нешто вака во мозокот. Сакам сите млади таленти и сите музичари што ќе го гледаат и што ќе го слушаат ова интервју. Јас секогаш и секој човек може на моменти да замисли дека е, не знам колку горе, не знам колку е супериорен. Јас научив, сакам и вие да научите од маестро Миле Барбаровски за едноставноста, за цврстото газење по земја, значи толку голем музичар од што може навистина не Македонија, него и со неговата музика нигде нема да ве застрами, но сепак е толку приземен и јас обожавам да го слушам, бидејќи, ете, таков ми е биоритамот, многу репризи од негови интервјуа гледав, и што вика дека многу сакаме муабет да правиме, значи најважно е филозофски да формирате една филозофија со, ете, еден ваков пример и мислам дека нема да има проблем за секоја кариера и за секој чекор, за секој пат да трае што подолго. И јас многу научив од ваши муабети, од секогаш сум и сакал да не подразбери обичниот човек. Само изгледа тие помладите пеачи не може да не подразберат. Сега, како стана таа навала на преснимување, нели, кавер верзии, не е добра таа работа. Знаеш што, некои ќе ја потпоминат кариерата и еден ден кога ќе се вратат назад, ќе немат пет песни свои. Нема да направат лична карта за себе. Лична карта. Значи, што е работата? Не мора да снимаш ти толку кавери, не знам, за да се докажеш како. Сними две песни. Знам дека играат улога финансии таму ваму, сега кај нас и сѐ уште не е некоја баснословна сума, нели, така, за да се сними песна. Така. Али прво, најди добра песна, одбери добра песна, за да имаш багаж назад. Утре, други ден, тие песни, сега што ги преснимуваат. Нормално, они од подобрите песни. Ама ќе дојдат нови генерации, тие уште по пет пати ќе ги преснимат. И нивните снимки ќе се заборават, а ќе останат тој што снимал своја песна. Тогаш ќе, еј, чија е ова снимка? А, од овој пејач. Затоа многу пати разговараме. Деца, викам, не трчајте. Вие имате место кај да покажете, нели, има концерти таму ваму, колку знаете да пеете. Гледајте да си направите, значи, еден свој репертоар на песни, што ќе бидат во етерот утре, други ден да те препознаат по таа песна. Не по песната Бадев што ја испеал пред 50 години. Бадев ја испеал, Бадев каков, таков, тој е најдобриот пејач сѐ уште останал и сега ти не можеш сега со неговата песна да речеш, е, јас поарно ја пеам од Бадев. Некои пати може е полаша снимка, не знам како да кажам, ама првата изведба е прва изведба. Личната карта е негова. Личната карта е негова. Колку да е, не, е, затоа како и да е сликата. Многу ќе се покаат, пошто времето многу брзо сега потпоминува. Доаѓаат многу нови генерации. И нема да имат време кога да си направат своја песна. Така да треба разговор, треба зборување многу на тие млади дечки. Мене ми е криво што има таленти кај нас. Сега некои се во незавидна положба, може, така, не знам, нема некој да ги поттурни, што викат, нели, мислам. И може треба да се помага на друг начин со тие млади, нешто да се прави. Е, кога е за помошта, значи, ние заедно со ИнТВ продукција дојдовме да ве замолиме, да ве прашаме. Сакаме да правиме еден натпревар, едно шоу, една случка на македонска народна музика и ќе се вика Нови и млади. Да. И заради наш подобар легитимитет, сакаме да ве прашаме дали би ја имале вашата поддршка како Миле Барбаровски. Со цел да им помогнеме на тие таленти што се во незавидна положба и што се во завидна положба, значи, на секаков начин за да се дојде до шанса да бидат ислушани од еден, еде, квалитетен, да кажам, композитор и едноставно да можат бесплатно да ја добијат таа промоција и да бидат слушнати, видени и понатака да бидат потпомогнати. Дали мислите дека ви е добра идејата? Не знаев дека имате таква некоја шема, тоа е веќе добра работа, веќе, ете, муабетот иде на друга страна. Благодарам што мислите така. Не знаев дека такво нешто припремате. Во секој случај, тука сум за соработка јас, нема проблем. Штом сте намислили такво нешто да правите, поготово во ова време, добро е, ми се допаѓа. Мора да се измислуваат некои, ете, такви, ја не знам сега како ќе оди сега целата ова работа, ама еве, јас сум тука, стојам зад, ете, некој добар пејач што ќе ми го понудите или да го слушнам, да видам кој е, каков е, шо е, па, оти ја ретко правам сега песна, дај песна за овој, не. Треба да го знам човекот, како пее, што пее, тоа ми потпомага многу. Мене, за да направите приказна. Да. Знаејќи ги гласовните можности, да речеме, може, знаеш и ти самиот, и од 5 тона да се направи песна, што е многу пати потешко, али може и поголема песна да се направи, ако има, да речеме, способности гласовни, така да сега ние секој пат бараме, нели, вака човек со вокал одличен, да биде интонативен, да немаме многу работа во студио и тој самиот да не осети, мислам, некои трауми од студиото е опасна работа за прв пат пеачи кои ќе влезат таму. Затоа јас сум знаел многу пати да подработувам со нив и да ги припремам пред да отидеме на снимање, што може да се случи, како ќе се случи, да не ги фаќа паника, бидејќи јас имав еден, на почетокот, еден многу непријатен момент, девојчето пее, ја слушаме во една летна бавча и ми викат: „Ова убаво пее.“ „Да, бе“, викам, „добро пее.“ И јас ја нудам во радио, викам: „Така и така, има едно девојче, убаво пее.“ „Нема проблем, ајде, млади, тие сакаат, донеси ја.“ Направив песната, ја пробавме на клавирот, убаво звучи се. Влезе во студио, никој пат не ставила слушалици, се изгуби девојчево. И сега овие од студио таму ми викаат: „Абе, Миле, шо е работава сега?“ Ја, шо да кажеме, викам, еве да ја пробаме, ќе ја слушнете. Девојче се изгуби едноставно и мислам дека не го видов никој пат веќе тоа девојче да запее. Значи, може и јас сум кривецот, не сум знаел како психолошки да постапам или педагошки, не знам како, ама и јас бев многу помлад, тоа беа првите години таму, 86 и 7 година. И тие работи се многу битни сега, сакам да кажам, треба да се припреми пеачот, што може да се случи во студио, ако некој не пеел под слушалици, е тешка работа. Па, да навикне наеднаш. Јас мислам дека, колку да е травматично за некој што е уморен, дека се е со искуство и се се победува. Ве разбирам и вас, можеби така, можеби така, но секогаш да, карактер имаш, нели, и така. Иначе, убава ви идејата, ми се допаѓа. Туркајте, вие сте млади, ние ќе помагаме колку можеме. Јас сум многу среќен што ве познавам, многу сум среќен што ова интервју ќе остане и да сте живи и здрави. Благодарам, па се гледаме на некој од натпреварите. Со Господ напред. Благодарам многу и мене ми е драго, затоа и си дојдов да се видиме. Тука, драги мои, го завршуваме уште едно издание на емисијата Наша сцена. За седум дена, повторно следете не на истото место и на истата фреквенција. За мојот изглед и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои можете да ги најдете во Струга на две локации. Ние наредно се гледаме за седум дена. Останете во добро расположение.